Јас сум, тоа што кажав во претходните два пати, сум највише заинтересиран да започне процесот, за да ми се овозможи да докажам мојата невизност во врска со овој трагичен настан во судницата и да дознајам. Мојата желба е што побрзо да почне, за да се докаже невиноста за овој трагичен настан.